пријатели, ве покануваме да бидете дел од утринската програма Глас на надежда. Секој ден, од понеделник до петок, во 8 часот и 30 минути со Томе Трајков. На Facebook страната на Глас на надежда. Ке имате прилика да слушате утринска порака, совети за здравието, животни приказни, рецепти за готвење, гости во студиото и многу други интересни работи. Ве очекуваме. Драги гледачи, добро утро и ово утро. Срдечен поздрав од студиото на Глас на надежда од Кавадарци. Денеска е 12 ноември, ден кој Господ ни го подарува во нашиот живот. Да споменеме на почетокот неколку сервисни информации, дека сонцето изгреje во 6 часот и 15 минути, а ќе зајде во 16 часот и 15 минути. Денеска времето ќе биде сончево со мала до умерена облачност. Температурата ќе се движи од -1 па некаде до 17 степени. Тоа секако ќе биде во оние потоплите краишта како што е Гевгелија, Струмица. Во Кавадарци утрова беше -1, а ќе биде температура до 14 степени. Ќе имаме релативно, како што реков, сончев ден со мала умерена облачност. На самиот почеток би сакал да се помолиме, како и секој утро што тоа го работиме. Господи Боже, Ти благодариме за ова ново утро и за овој нов ден. Те молиме нека Твојата милост не прати и Твојата сесилна рака не чува. Благословени во нашите секојдневни активности, а за се Ти благодариме во името Исусово. Амин. Драги гледачи, верам дека сте добро се наспавте. И ете, денеска е ден пред нас, што Господ ни го подарува. Сакам ова емисија да отпочнеме со една убава христијанска песна, потоа повторно ќе се вратиме во нашето студио. Tama ka dia panti
Почитувани гледачи, еве неповторно на пред нас е сега рубриката Утринска порака. Пред да ја кажам или да прочитам утринската порака, би сакал да ви понудам Нови Завет на македонски јазик. Сите вие кои немате, а сакате да имате книга Нови Завет на современ македонски превод, може да ни пишете во нашата редакција, а ние ќе ви ја испратиме по пошта бесплатно. Бидејќи секој утро читаме утрински пораки од Светото писмо, ќе ви биде добре дојдена ова света книга, Новиот Завет, да може да ја проучувате, да ја читате и да заеднички ги предлабочите вистините за Бога и за се оно што Господ го напишал во својата реч. Денеска, како што спомнав на почетокот, е 12. ноември. Пораката ја наоѓаме во второто послание до Тимотеја, 4 глава, 3 стих, волци во јагнишка кожа. Така е насловот на ова наша утринска порака. Зашто ќе дојде време кога луѓето не ќе ја трпат здравата наука. Туку според своите страсти ќе си насоберат учители, за да им го скокотаат ушите. Ево го сега и самиот коментар, почитувани гледачи. Луѓето се побрзо се редаат под знамето кое го избрале, нестрпливо чекајки и гледајки што прават нивните водачи. Има и такви кои гледаат и чекаат и работат на појавувањето на нашиот Господ, додека други се побрзо стапуваат во редовите на генералот, првиот голем отпадник. Тие го барат Бога помеѓу луѓето, а сатаната е олицетворение на оној кој го бараат. Мнозина ќе бидат така измамени заради отфрлање на вистината, што ќе го прифатат фалсификатот. Човечкото ќе се воздига како да е Бог. Сатаната е секогаш спремен да измами и заведе. Тој ги користи сите способности да ги намами луѓето на широкиот пат на непослушност. Тој работи на тоа да ги збуни сетилата со најразлични погрешни чувства, како и да го отстрани и преправи секој знак кој Бог го поставил да укаже на вистинскиот пат. Ке се појават и лажни учители, кои ќе настојуваат да ве одвлечат од тесниот пат и од тесната врата. Пазете се од нив, иако се кријат во јагнишка облека, однатре се грабливи волци. Нам ни е кажано да ги оценуваме според нивните сладкоречиви говори и фалбаџиски изјави. Нив треба да ги оценуваме според она што го кажува Божето Слово. Немој, синко, да слушаш совети што те отстрануваат од зборовите на разумни. Каква вест носат овие учители? Дали тие ви упатуваат да го почитувате Бога и да имате стравопочит кон Него? Дали ви учат љубовта што имате кон Него да ја покажувате со верноста кон Неговите заповеди? За тие лажни учители, кои се појавуваат во самата црква и кои многу браќа во верата ги сметаат за вистински, апостолот кажува дека всушност се како безводни извори и облаци терани од ветарот, на кои им е наменета црната темнина. 2 Петрова, 2 глава, 17 стих. Дали нашите нозе сте втемелени на карпата на непроменливото Божјо Слово? Дали сме подготвени цврсто да застанеме во одбрана на Божите заповеди и на верата Исусова? Драги гледачи, како што и сами слушнавме во ова порака, односно во овој утрински стих, ќе се појават луѓе во последно време, вели апостол Павле, кои не ќе ја трпат здравата наука, туку според своите страсти ќе си насоберат учители, за да им ги скокотаат ушите. Зарем денеска не живееме во тоа време, почитувани гледачи? Посебно оваа година и пол дена, од кога се појави овој вирус. Многу луѓе почнаат да проповедат на интернет. Многу луѓе почнаа да ги тумачат библиските пророштва, навидувајќи ги оние лесноверните луѓе да поверуваат во работи кои Библијата не ги потврдува. И затоа мора се што читаме, се што гледаме,
да го поминеме ни ситото на Библијата. Зашто овде вели текстот ќе се појават учители во овчки кожи, а тоа се всушност волци во јагнешка кожа, како овде што вели текстот. Мора да бидеме внимателни. Сатаната е лукав и тој ќе ја фрли својата мрежа, се со цел да забави, односно да го забави нашиот Отцо Господа и да ја намали нашата верност кон истиот Бог. Зашто овде вели мнозина ќе бидат измамени заради отфрлање на вистината што ќе го прифатат фалсификатот. Наше е почитуване гледачи да го знаеме, да ја знаеме вистината. Да не се бориме да откриеме што е фалсификат. Ако ја познаваме вистината, автоматски тој фалсификат ќе се открие и ќе отпадне. Ќе се појават или овде учители кои ќе настојуваат да не одвлечат од тесниот пат и од тесната врата. И затоа пророкот вели пазите се од нив. Иако се кријат во јагнешка кожа, односно облека, однатре се грабливи волци. Значи нам, почитувани гледачи, не ни е дадено да оценуваме кој е во право, кој не е. Ако ја знаеме вистината овде вели, нив треба да ги оценуваме според оно што го кажува Божето Слово. Немој синко Павле, односно тоа го кажува Соломон, немој синко да слушаш совети што те отстрануваат од зборовите на разумни. Дали тие учители кои денеска се појуваат на интернет, кои проповедат сладкоречиво или по застрашувачки проповеди упатуваат до слушателите, до гледачите. Луѓето се избезумени. Некои почна да се приготвуваат за последно време, ги напуштат селата, ги напуштат своите станови и градови, заминуваат во села. Што е тоа добро? Меѓутоа, што ако после година дена ништо не се случи? Или после месец, два, три, мора да бидеме разумни, да бидеме подготвени. Еден ден се ќе оставиме на ова земја. Знаете, да ве подсетам, почитувани гледачи, само на Лот, кога дошли ангелите и го повикале да го напушти Содом и да замине горе во планина, тој се двоумел, но сепак ангелите употребили сила, зашто Лот бил Божи пријател и Бог имал намера и план со Лотовото семејство. И ги повеле надвор од градот. И трчели им рекле, немој да се свртувате назад. Но жената Лотова не издржала, се свртила и станала солен камен. Нешто е врзувало за семејството, односно за домот, за куќата, за пријателите. Не треба се врзуваме ние за земните работи, се е поминливо. Како што вели тамо апостол Павле, нашто живеалиште на небесата. Сите сме овде ние гости. Но до тогаш, додека Исус не дојде, ќе живееме, ќе работиме, ќе твориме, но и утре да биде крајот, треба да бидеме подготвени. За лажните учители е сега погодна почва да ги уплашат луѓето, дека само што не дошол крајот утре. Всушност, ние не знаеме кога ќе дојде крајот на нашиот живот, може би утре или задутре, тогаш веќе се готово, но сепак ние треба да живееме, да планираме, додека Христос не се појави на облаците. А кога ќе се појави, да бидеме подготвени и заедно да тргнеме со Него. Овде вели, дали нашите нозе се втемелени на карпата на непроменливото Божјо Слово? Дали сме подготвени цврсто да застанеме во одбрана на Божите заповеди и на верата Исусова? Да не се нашата вера да не ја темелиме на некои предавања, почитувања кои се како метеори. Знаете, метеорот се појавува и исчезнува, туку на речта Господова, на Божиот збор. Имаме доволно знаци во Евангелието според Матија од 24 глава, кај што Исус ги дал транспарентно знаците на последното време. Еден од најголемите знаци е токму ова што ние го работиме сега. Ќе се проповеда Евангелието по целиот свет и тогаш ќе дојде крајот. А успат речено, ќе се случуваат и такви појави какви што се случуваат. Ке има земјотреси, ке има вируси, ке има болести, ке има војни. Тоа се знаци кои укажуваат дека ние се ближиме кон крајот, но крајот никој не го знае. И затоа да не се залажуваме, ако некој ни дава некои бројки, некои години, некои настани и само што Исус утре не дошол. Можно е да дојде Исус, но наше не е да го ние утврдуваме датумот, годината или времето на Христовото доаѓање. Туку наше е да ја зајакнеме нашата вера во Господа, да бидеме непоколебливи, да не дозволиме волци во јагнешка кожа да не прелажат. Туку верата да ја темелиме на Божето писмо, на Божиот збор.
Еве, драги гледачи, тоа беше утринската порака. Продолжуваме со уште една христијанска песна. Od секогаш беше мистерија за мене, како срца две ќе се спојат и љубовта трае вечно. Но сега те пронедов и верувам, чуда се случуваат и во Бог јас верувам. Си одат сега сите прашања и не сум бил вака толку сигурен никогаш. О, Господи мој, нека си вечен, зашто мислеше на мене. Бог те создаде тебе, зашто мислеше на мене. Тој го оствари секој мој сон. Кога Бог те создаде, тој сигурно мислел на мене. Јас ветувам ти каде и да си, со цело моје срце ќе го следам патот твој. Од овој момент јас ти ветувам, вечно ќе сум твоја јас и вечно ќе те сакам, знај. Си одат сега сите прашања и не сум вака толку сигурен никогаш. О, Господи наш, нека си вечен, зашто мислеше на мене. Бог те создаде тебе, зашто мислеше на мене. Тој го оствари секој наш сон. Кога Бог те создаде, да сигурно мислел на мене. Тој ја создаде месечината, тој го создаде и сонцето, да се спојат заедно. Еде без тие да ме видат, и затоа знам ова е вистина. Јас за тебе, ти за мене, мојот свет девет, без тебе во него. О, Господи наш, нека си вечен, зашто мислеше на мене. Бог те создаде тебе, зашто мислеше на мене. Тој го оствари секој наш сон. Јас слушна секоја моја молитва, да тој знаеше се за нас. Кога Бог те создаде, тој сигурно. Кога Бог те создаде, тој сигурно мисле на мене. Почитувани гледачи, ја следите во живо емисијата Утринска програма на Глас на надежта од Кавадарци, во студиото на Медија Центар. Продолжуваме со нашата емисија, наред е темата за молитвата, односно
Zašto nije kako hристияни се молиме? Би сакал пред да продолжиме да ве повикам, почитувани пријатели, драги гледачи, сите вие кои имате потреба од молитва, да се молиме за вас. Пишете ни во чатот, односно на самиот сајт, што сега го пратите, ја пратите ова емисија, или пратите ни порака на нашиот телефон, на нашиот мејл. Било какви потреби имате, ние ќе ги изнесиме овде пред Господа директно во емисија, ќе се молиме за вас. Јавите се од кое место се јавувате, односно напишете го местото од каде сте, не мора да ги пишувате вашите податоци, име и презиме, добро само може би иницијалите, но битно е молитвата, потребите кои ви се потребни, ние ќе се молиме за вас. Бидејќи како христијани молитвата ја користиме постојано и секојдневно би требало во нашиот христијански живот. Затоа сакам сега да спомнам неколку примери на услишени молитви во Библијата, во Светото писмо. Да едноставно се увериме дека молитвата е ефикасна ако се упати со вера во Господа. Затоа, почитувани пријатели, драги гледачи, сакам да спомнам сега примери на силата на молитвата на Божји луѓе кои се молеле и таа молитва била ефикасна и услишена. Еве ќе спомнам само за пророк Илија на почетокот. Во првата книга до Царевите, во 18 глава, таму 36 до 38 стих, пишува дека Илија кога се помолил за она што го парал, кога требало да се запали жртвата, знаеме како Бог изреагирал. Бог пуштил оган и едноставно жртвата се запалила. Иако пророците, останатите луѓе донеле неколку литри, стотици литри вода да ја накава за таа жртва, се плашиле или да не подметне нешто, па ете така да се оствари неговиот план. Не. Бог таа вода ја претворил како да е бензин и жртвата на Илија се запалила. Понатаму Мојсей имал долг живот, препон со драматични моменти. Еден ден Библијата зборува дека најпознат момент меѓу битката, односно битката која постоела помеѓу израелците и амаликајците била во тоа што Мојсей бил горе со своите соработници на брдото и кога ги кревала рацете за помош да баре од Господа, неговите соборци доле израелците победувале. Бидејќи веќе бил прилично стар, Мојсей, како што спомнав, бил горе на брдото и ја наблюдувал таа битка. И кога Мојсей ги креваше рацете угоре, надладува израелците, а кога ги спушташе рацете, надладува амаликајците. Гледате, почитувани гледачи, колку е силна молитвата кога ќе ја упатиме кон Господа со вера. На половина од битката Мојсей се изморил, вели текстот, и рацете почнаа да му паѓаат. 2 Мојсеева 17 глава 11 стих. Зато неговиот брат и неговиот пријател Ор му ги покренувале рацете да бидат мирни се до крајот на битката. Израелците секако победиле. И сега можеби ќе се запрашате кој е ставот исправен кога ние се молиме. Дали треба да ни се затворени очите, дали треба да ги склопиме рацете, дали да клечеме и така натаму. Сето тоа е добро ако го правиме, но ако не сме во можност да клекнеме, ако не сме во можност да ги затвориме очите или да ги затвориме, да ги склопиме рацете, а може да упатиме молитва кон Господа, не е тоа грев. Бог и таквата молитва ќе ја услиши ако ја упатена со вера. Значи не е битен ставот, почитувани. Јас може да ви читам сега од Библијата настани на луѓе кои лежеле, а молитвата им била услишена, кои стоеле, кои биле во битка, во борба, и како сега што Мојсей тоа го правил. Тој седел, но раците му биле кренати, а бидејќи бил стар, Арон, неговиот брат и неговиот помошник Ор, му ги држеле раците и кога раците биле угоре, кренати, текстот вели израелците победувале. Ајде да споменеме уште еден пример на услишена молитва. Исус имал тројца најблиски пријатели кои живееле во Витанија. Тоа биле Лазар и неговите две сестри Марија и Марта. Еден ден, додека Исус бил во областа Переја, Марија и Марта му испратиле една важна порака. Исусе, Лазар е многу болен. Те молиме дојди што побрзо.
No Isus interesno ne trgnal vednež veli Bibliata. Počekal duri 2 dena, a potom im rekol na učenicite da odime vo Vitanija, videjki Lazar zaspa, no jaske go razbudam. A apostolite rekli, štom spije, ke mu bide podobro i ke se razbudi. No togaž veli tekstot, Isus im kaža otvoreno, Lazar umre. Koga Isus pristignal vo Vitanija, Lazar vek je bil 4 dena vo grobot. Mnogo luge bile dojdeni kaj Marti i Marija za da gi utešat, da im izrazat sočustvo. Koga Marta slušnala da je Isus došao, pobrzala da go presretne i mu rekla, Gospode, da beše ti ovde, brat mi nemaše da umre. Isus je rekol, brat ti pake žive, Marta, verovaš li vo toa? Tamo odgovorila, verovam deka ke stane koja ke počne ili ke dojde voskresenije to. A Isus je rekol, ja sam voskresenije i život. Potom Marta otišla kaj Marija i kažela deka Isus došao. Marija brzo otišla kaj Isusa, a po neja odele i drugite luge. Ta padnula pred nego i ne možela da prestane da plače. Marija rekla, Gospodaru, da beše ti ovde, brat mi, ušte ke beše živ. Isus videl koliko je teško, pa pošao i to da plače, veli Biblijata, udarija solzi v očita na Isusa. No, potom Isus zajedno su prisutnite, so Marti, so Marija otišle na grobot, čiji vles imalo golem kamen. Potom Isus rekao, trgnite go kamenot. A Marta rekla, ama pomina 4 dena, telo to sigurno mirisa. Sepak na zapoved, počtovani gledači na Isusa, prisutnute luge go trgnele toj golem kamen. A Isus potom se pomolil, Tatko, ti blagodaram što mi gi slušaš molitvite. Znam deka sekogaš me slušaš, no sega zborovam naglas za lugeto da zna deka ti me isprati. Potom glasno izvikal, Lazare, izlezi. Togaš se slučilo nešto nevjerojatno. Vistina, Lazar izlegol od grobot, celi od zavitkan vo leneno platno. A Isus potom rekol, odvitkajte go i puštete go da odi. No gumina koji go videle ovoj nastan poveruvale vo Isusa. No nekoj otišli kaj farisejite i im kažele što se slučilo. Od toj moment farisejite, veli Biblijata, sakale da go ubijat Isusa. I sekako i Lazara. Znači im smetal Isus, a im smetal sega i voskresnatiot Lazar, kako dokaz na Isusovata mog, deka Isus je Bog, i sakale da se otarasat i od Isusa i od Lazara. Juda Iskariotski, jedan od 12 apostoli, skrišno otišao kaj farisejite i gi prašal, koliko pariki mi dadete ako vi pomognem da go fatite Isusa. A ti mu rekli deka ke mu dada 30 srebrenici i od togaš Juda pošao da bara prilika da im go predade. Kakva tragedija za ovaj čovjek, koji je bil 3,5 godini su Isusa, jadele, spijele, drugaruvale, sekako Juda bil blagajn i gi čuval parjete, Juda je bil mnogo alčen za pari. To je smetal deka ke go predade Isusa, a Isus je Bog, zašto pravi čuda, voskresnova luge, ke se oslobodi, a parite ke ostanat vonimnata kasa. Nažalost, to ne se slučilo tako. Isus bil rasnat. I eve, pred da zaključime, počtovani gledači, verujem deka do sega ja vidovme silata na molitvata i vo našto se koji nevije. Kako vernici, kako hristijani, nije treba da se molime. Nije treba da upotrebujeme molitvata vo naš od hristijanski život. Se molat i siromašni luge, i srednji luge, i bogati. Bez razlika da li si bogat ili siromav, da li si učen ili neučen, da li si mlad ili star, molitvata je potrebna na sekoga. I oni koji se pejači, glumci, imat potreba od molitva. Jedna poznata pejačka na narodni pesni, Violeta Tomovska, verujem, svi te ja znajete, otpejala mnogo pesni, no jedna pesna je posebna, prekrasna. Može da najdete, no ja svega ke ja pročitam. Pesnata se vika molitva. So prekrasna sodržina. Eve što ta peje, odnosno koja sodržinata u sama ta molitva. Daj mi Bože sila nebesna, da se krenam, da se izvišam, kako zvezda i jazda ogrijam, himna da mu
zapejam. Neka rasne, o Bože, rodot ubav moj, zlaten došt od mudrost dolgo neka pije, neka bide, o Bože, večen rodot moj, neka je što sme i nije. Daj mi, Bože, ljubov angelska, plodno seme jazda posejam, da se rodi žito medeno, vino zrelo, sveteno. Neka rasne, o Bože, rodot ubav moj, zlaten došt od mudrost dolgo neka pije, neka bide, o Bože, večen rodot moj, nekaj što sme i nije. Еве, почитувани гледачи, за молитвата толку за сега, ќе продолжиме и во наредните утрински наши програми, ќе зборуваме за молитвата. Доколку имате потреба за молитва, напишете ни во чатот, односно во порака, а ние утре или во наредните емисии ќе одвоиме време за вас и за вашите потреби да ги изнесеме пред Господа. Продолжуваме со христијанска песна, уште една порака до вас и преку песнава што ќе ја слушнете. Кога денот си оди и нокта се спушта, ти остануваш тука, нежно чуваш ме. Постела кога легнам и безгрижно сонам, и в сонот брода ти тука си. Кога секоја надеж во мене згасне, ноктативка, тажен сум јас, ме охрабруваш. На колена слаби кога искрено молам, срцето свое го предавам, ме окрепуваш. Понекогаш кога заборавам дека ти со мене си, прости ми, благодарам што со мене си. И кога на погрешен пат сумане, не гледам јас, прости ми, поправи ме, научи ме. Помогни ми да секогаш крај тебе останам јас, тука сум сигурен, крај тебе безбеден. Благодарам што во тебе можам да се надевам, благодарам, благодарам, благодарам. Понекогаш кога заборавам дека ти со мене си, прости ми, благодарам што со мене си. И кога на погрешен пат сумане, не гледам јас, прости ми, поправи ме, научи ме. Помогни ми да секогаш крај тебе останам јас, тука сум сигурен, крај тебе безбеден. Благодарам што во тебе можам да се надевам, благодарам, благодарам, благодарам што крај мене си. Што крај мене си. Што крај мене си. Продолжуваме со нашата емисија, почитувани пријатели, во живо од студиото на Глас на надежда од Кавадарци. Зборуваме во наредните минути за животно искуство. Пред мен имам едно прекрасно искуство на двајца пријатели кои го запознале Господа. Вели, двајцата бевме на некој начин религиозни, но двајцата
правевме што сакаме. Се дружевме доста, а повеќе се зближувавме во службата во армијата на поранешна Југославија. Значи, служеле во војска и двајцата. Свиревме двајцата во бендови и се дружевме со музичари и со женски, се разбира. Имаше доста докажување кој повеќе маж со пиење или тепачки, со непромислени работи и други глупости. И си велев во себе си: ово мој другар ми е најдобар другар, само уште да не пиеше толку алкохол и да не правеше глупости. А самиот не бев многу подобар од него, туку јас си имав своји атрибути, за кои многу луѓе би ме претепале, а за односот кон родителите да не зборувам. Не бев некој послушен син. Приказната зема друг правец со заминувањето на студии во Загреб и неговото враќање од таму со целосна негова промена во позитивна смисла. Имаше жена и керка, веќе не пиеше, беше голем домакин, гостолюбив пријатен и пон со сведоштво за Бог и за убавите работи. Си реков: еве конечно мојот другар прв се опамети. Но не беше само тоа во прашање, едноставно да се откажеш само од пиење, алкохол, туку тоа беше нешто многу подлабоко, кое ме заинтересира мене многу. Секогаш кажуваше за Господ и неговото новораѓање. Тогаш добив Нов Завет и почнав да го читам. Не разбирав за спасението, туку читајќи многу јасно не разбирав за спасението. Значи, не го разбирал тоа спасението кој го читал во Светото писмо, но разбрав ли многу за Божиот суд и дека сум виновен и дека казната за моите греови е пекол. Така тој сватил, разбрал, читајќи ја Библијата, односно Новиот Завет. Додека стиховите за спасението беа сокриени некако за мене. И се што разбрав беше: ти си виновен, ти си виновен, ти си виновен. Додека читав и размислував во тој период, мојот пријател често ми објаснуваше и ми сведочеше за Господа. А јас нешто разбирав, а нешто не разбирав. Но проблемот со моите гревови стоеше и чекаше право време. Се додека не ме фати паника и не му се јавив на мојот најдобар другар, да се најдеме и да зборуваме за тоа. И еве сега, почитувани гледачи, да го проследиме тој диалог, таа средба на овој човек со неговиот пријател кој веќе станал христијанин. Беше дожливо време, околу 7-8 часот на вечер. Се најдовме во кафето, во кафе-барот Порта Джес, на старата локација, и почнавме разговор во кој му објаснив дека знам дека сум виновен пред Бога и дека сум готов за пеколот. Иако знаеме дека пекол не постои, но тоа традиционално верување кај луѓето предизвикува страв, која ќе се осврнат на себе и на своите слабости, на своето минато, а од друга страна ѓаволот ги мами, односно ги паши со пеколот. Исплашено го прашав дали може човек да се спаси од таа безнадежна состојба. А тој, почитувани гледачи, знаете што му рекол? Може, драги мои пријателе. Прашав како? Ми рече преку лична вера во Исуса Христа, во Божиот Син. Тој место тебе умре и ја плати цената за твојата казна, за твоите гревови и воскресна од мртвите на третиот ден. Ако се покаеш, ако веруваш чврсто во Исуса, во неговата пролеена крв, ти си спасен, односно ќе бидеш спасен. Веруван, му реков. Дома се помолив, ги признав своите гревови на Господа и го примив Исуса за свој спасител и Господ. Од тогаш сум со моите браќи и сестри во Господа. Имаме редовни часови, библиски часови, молитви, кршење на леб, пиење на вино и се разбира заедништво и заедничко патување кон Господа и неговото доаѓање по нас. Промената за мене значи новораѓање, а тоа е новораѓање, почитувани гледачи, крштевање, како кулминација на нашиот однос со Господа. Значи, секој верник, возрасен, треба да стори чин на крштевање. Тоа се Библијата го нарекува новораѓање. И сега, ова новораѓање, кој го разбирам,
ne može se slučiti ako nema promjena, ako nema živa vera u Isusa, togaž nema ni spasenje. Zašto toj Isus je pravi promenata v našoj život preko verata naša. Zajednicата za mene je ona vistinskoto, odnosno život so ľudia, koji mu pripagijat na Isus, so koji zajedno ke rastam i so koji ke sum vo večnosta. A isto i za njih je prolejena Isusovata skapocena krv, isto kako i za mene i za sekoj čovjek nova planeta. I сега ovaj čovjek, čiji iskustvo gospodelom so vas, dragi prijatelji, evo go citira tekst od Jovan, 3. glava, 16. stih. Zašto Bog toliko go возлюби светот, što go dade svojot единороден sin, da sekoj što verovo nego da ne zagine, toko da ima večen život. Boži blagoslov do site. To je pozdrav, dragi prijatelji, dragi gledači, od ova lice koje go podeli ovo iskustvo zajedno so nas. Vi povikom i vas, dragi gledači, ako imate vaše lične iskustva, vaše obratuvanje, napišite go, ispratite go do naša redakcija, a nije ke go objavime, ke go pročitame, da ohrabrime mnogo ljudi koji može bi se na ponorot, naivicati od svoj život, a vaše iskustvo ke ga ohrabri, ke ga zasili vo verata. Zato ve zamolom, ako imate vaše iskustva, neka bi to kratki, napišani na A4 format, a nije ke go pročitame, ke go spodelime, so ostanatite gledači širom celiot svet. Sakam ova prilika da gi pozdravim i našte gledače v Avstralija, v Amerika, v zapadnite zemlji, sekako v Evropa, a sekako i ovdje našete gledači ovdje od Makedonije koji se naši potencijalni i sekodnevni sledbenici na našta programa. Odime ponatamo so jedna hristijanska pesna, potom povtrom se vrakeme v našto studio. Prekrasne milosti Spasitelj, najdobar prijatelj si. Ti si jagneto Bože, život mi podari. O, ti život mi podari. Teško soleni ti si, tvojom duhovne jas, srce ti nadešni daš, ako ja izđuvam, pošto nadeške izđuvam.
se, volila bi se za tebe, ti slavime Bože, te obožavame Hriste, hraniš ti srca da govorim za tebe, Hriste, volila bi se za tebe. Драги гледачи, еве неповторно се јавуваме од нашата студија. Пред нас е сега рубриката за здрава храна, односно за здрави рецепти. Дали размислувате кој појадок или каков оброк да подготвите за следното утро? Понекој што не е проблем. Меѓутоа, еве јас ќе ви споделам сега еден рецепт кој може да го испробате. Ефикасен е, а пред се е здрав. Ви препорачуваме да подготвите овесна каша со банана и кикирики, готова за само неколку минути. А веќе имате целосен и здрав подготвен оброк за вас и за вашите домашни. Еве ги состојките. Една голема зрела банана, една лажица мед, 2 лажици сецкани кикирики, една лажица путер од кикирики, една шолја овесни снеголки, половина лажица цимет, малку ванила, млеко по потреба ако потребувате. Како се тоа приготвува? Во малку млеко на оган се додава овесот, медот, ванилата и путерот од кикирики. Се меша се додека смесата не сгусне. Се трга на страна и се сервира во 2 танира и се додаваат свежата банана и сецканите кикирики. Во зависност од бројот на порции, количината се зголемува или намалува. Ви посакувам пријатен појадок кој ќе го приготвите ова што овутро ви го понудивме. Но, освен за појадок, нешто сакаме да ви понудиме и за добро спиење, за добар сон. Храната е лек доколку се консумира умерено и во вистинско време се консумираат соодветните намирници. Наша препорака е овутро, почитувани гледачи, намирниците да се консумираат 2 часа минимум пред спиење, со цел да имате помирен, секако и полесен сон. Доколку мака мачите да заспиете, еве кои намирници ќе ви помогнат да имате подобар сон. Прво, 1 чаша топло млеко. Второ, потребите мед. Трето, банана, јатки, односно ореви или бадеми. Ако имате вишни, чај, јогурт, грозје, сок од цреши, наут или едно јајце. Тоа се намирници кои може да ги користите пред да отидете на одмор, на спиење. Секако, час до 2 часа пред да отидете на одмор. За да може доволно вашето тело да ги преработи и да имате навистина добар одмор и добар сон. Утре наутро ќе споделиме и други рецепти кои ќе ви бидат потребни, почитувани гледачи, да ги користите во вашиот секојдневен живот. Продолжуваме со уште една убава песна. Malo još vremena, pa će doći po nas Gospod sam. Malo još vremena, pa će vječnost osvanuti nas. Jedna radosti čeka sve nas, vjerno gledamo divan njen sjaj. Tamo čeka nas vječni njen dom, svakoj patnji i suzama kraj. O malo još vremena, pa će doći
neće žalosti biti u njoj, nit će srce nam tištiti jak, prepun radosti bit će naš dom, koji Isus nam priprema sad. O malo još vremena, pa će doći po nas Gospod sam. Malo još vremena, pa će vječnost osvanuti nas. Svako nek se već sprema za put s ove zemlje u novi svoj stan, jer je tama na izmaku već. Isus ide i bliži se dan. Malo još vremena, pa će doći po nas Gospod sam. O malo još vremena, pa će vječnost osvanuti nas. Malo još vremena, pa će doći po nas Gospod sam. O malo još vremena, pa će vječnost osvanuti nas. Pa će vječnost osvanuti nas. Sledova rubrikata Iščeznati gradovi i civilizaciji. Svako jutro čitame za pojedini mesta, pojedini gradovi koji deneska može bi ne postojat na površiната на земјата, но сепак археолозите ги пронашле кога вршеле ископувања и уште еднаш се потврдува веродостојноста на Библијата, односно на Светото писмо. Ово утро би прочитал неколку зборови, неколку реченици за местото Евал, кога камењата ке проговорат. Прашливите ископини раскажуваат интересни и мощни возбудливи истории. Старите цивилизации, мртви веки и илјадници години гласно го повикува човекот на 21. век со својата бесмртна порака. Археолозите веќе 2 века истражуваат по Блискиот Исток, по таа колепка на цивилизацијата. Може би Исус мислил на овие стари, стрпливи археолошки истражувања кога рекол: ви велам, ако тие замолкнат, камењата ке повикаат. Евангелие според Лука, 19 глава, 30 стих. Денес безброј уверливи гласови од дамнешното минато му сведочат на современиот човек за сјајот и големината на зборовите, односно на заборавените цивилизации. Патувањата во минатото може да бидат многу интересни, зашто тие ќе ни откријат нови видици. Планината Евал се наоѓа во непосредна близина на денешниот град Наблус. Во 1985 година имав предимство како член на меѓународната археолошка експедиција да вршам ископувања на таа планина. Експедицијата се состоеше од 35 членови професори и студенти од разни земји во светот. Ова го кажува писателот на оваа книга, почитувани гледачи, Драго Обрадовиќ. Тоа е таа книга од која користам извадоци, може да имате и вие во ваша собственост, ако ни се јавите, секако ако посакате да ја имате. Така да овде имам интересни работи, интересни информации за ова место. Еве, од библиска перспектива, што се случило на тоа место Евал. Јужно од Евал се наоѓа планината Гаризим. Меѓу тие две планини е сместена длабоката и природна акустична Сихемска долина. Мојсей им дал упатство на израелците, откако ќе влезат во ветената земја на планината Евал, да соберат големи камења, на нив да ги напишат зборовите на законот и од истите да направат жртвеник. Упатствата исто така барале 6 племиња да се постават на
на падините на планината Евал покрај изградениот жртвеник, или видите да ги изговараат проклетствата што ќе ги снајдат сите оние кои него држат Божиот закон. Другите 6 племиња требало да се постават на планината Гаризим и потоа да бидат изговорени благослови. Мојсей и израелските старешини му наложија на народот: вршете ги сите заповеди што ви ги наредувам денес. Во оној ден кој ќе преминете преку Јордан во земјата што ти ја дава Господ твојот Бог, подигни си големи камења, варосеј ги со вар и напиши ги врз нив сите зборови на овој закон во мигот која ќе влегуваш во земјата што ти ја дава Господ твојот Бог, во земјата во која течат мед и млеко, како што им рече Господ Бог на твоите татковци. И така кога ќе поминеш преку Јордан, тогаш тоа камење, како што ти заповедам денес, подигни го на гората Евал и варосај го со вар. Таму изгради ми жртвеник на Господа својот Бог. Жртвеник од камења врз кои не си спуштил железо. Жртвеникот на Господа својот Бог изгради го од неделкани камења. На него принесувај му паленици на Господа својот Бог, принесувај и помирителни жртви и јади ги таму, радувајки се пред Господа својот Бог. Пета книга Мојсеева, 27 глава од 1 до 7 стих. Еве, почитувани гледачи, само дел ви прочитав за ова место, ова планина од камења. Археолозите денеска е пронашле и она што Библијата го кажала стотици години наназад, еве сега се потврдува. Интересно одели по влегувањето во Ханан, израелците ја исполниле ова наредба. Пронајдени се плочки, пронајдени се податоци, докази дека ова се случило што Мојсей им го заповедал на израелците пред да влезат во ветрената земја. Токму овде се пронајдени жртвеници. Жртвеникот на планината Евал. Овде имаме фотографии во ова книга, кај што навистина израелците тоа го направиле, го послушале Господ, односно Мојсија, пред да влезат во ветената земја. Драги гледачи, драги пријатели, еве полека дојдовме до крајот на ова наше утринско дружење, утринската програма на Глас на надежта. Ако ви се допаѓа, се радуваме. Ако имате некои забелишки, напишете ни, зашто ова емисија е нова. Отпочнавме пред неколку денови, се имитира, значи во живо, нема импровизации, се одиме во живо. Сакаме да овие рубрики што ги приготвуваме, да ги споделуваме со вас. Ако имате идеи, ако имате ваши видувања, напишете ни, а ние ќе ви бидеме благодарни. Ве поздравувам јас, како водител Томе Трајков, заедно со мојот соработник, техничарот Драгослав Методиев. И посакувам да имате добар ден, благословен ден и се гледаме утре наутро повторно во 8 часот и 30 минути. Не утре, туку во понеделник, зашто рековме, емисијата ќе оди од понеделник до петок, а утре веќе сабота и во недела имаме слободно, така да се гледаме повторно во понеделник во 8 часот и 30 минути. А до тогаш, довидување. Почитувани пријатели, ве покануваме да бидете дел од утринската програма Глас на надежта. Секој ден, од понеделник до петок, во 8 часот и 30 минути со Томе Трајков. На Facebook страната на Глас на надежта. Ке имате прилика да слушате утринска порака, совети за здравието, животни приказни, рецепти за готвење, гости во студиото и многу други интересни работи. Ве очекуваме.